Со јамп до милион денари за матурантка од Делчево. Премијата од лото играта „Среќни коцки“ го донесе најубавиот матурски подарок на делчевската матурантка, која редовно од делчевската „Среќна трафика“ си купувала грепки. Сабајле накај 10 сатот, девојчиња од гимназијата, најверојатно по доручек беа, и ајде да купиме по една сречка. Побараа од 30 денари, немаше од 30, уствари нема веќе детелинки. И јас им понудив коцки да земат од 40 или 50, ајде од 40, едното девојче зема една, другото девојче друга, ама првото девојче пет, мислеше дека 1000 денари. Викам, девојче, милион имаш. Веста дека една од петте премии на „Среќни коцки“ се падна во Делчево, брзо се прошири низ градот. Со среќата никогаш не се знае и треба да се игра. Ја често играм, али грепките поретко, но играм игри на среќа. Сигурно треба да се игра, треба да веруваат дека среќата може да им се насмевне еден ден на сите. Така што нека го следат примерот и понатаму и другите да знаат дека треба да играат. Дека на вистина со среќата никогаш не се знае, сведочи најсреќното место во Делчево. Прво, кога ја почнав со работа и со лотаријата, првото бинго падна во Делчево, па не беше многу, ама околу 18.000 денари. После имаше шески, 6 плус 1, по 10.000, 11.000 евра зема, а имаше една добивка, џокерот со најголемата добивка, 3 милиона од Делчево. Матурантката деновиве ќе оди по парите, а Делчевци и посакуваат со среќа да си ги троши.